Локалните институции во Делчево се распаѓаат под управа на престојната власт на Социјалдемократскиот сојуз и се доживуваат морбидни длабочини, рекоја денеска на пресотна во МРО ДПМНЕ, поставувајќи јавно прашање до директорот на јавното предпријатие Брегалница Стојче Стојчевски. Да разговори директорот на јавното комунално предпријатие, дали тој го наредил исфалањето на телото на починат жител на Делчево од градската капела во Делчево пред некој ден, а зашто се повозно зборува делчевската јавност? Да ни одговори дали достоинството што го заслужува секој човек е помалку битно од неплатена сметка за вода. Доколку да, дали и кој би дозволи човекот да биде закопан во непозната локација надвор од градските христијански гробишта во близина на капелата во Делчево, без никакви христијански почести, без троска човечност и хуманост? Доколку да, кој би го дозволи бре нелуѓе? Кој ми дозволи човек кој бил наш сограѓанин, за жал, да биде фрлен како предмет од ова наше локално апотирано општество во кое живееме? Градоначалниче Трајковски, дали сте запознаени со мостовните постапки во предприятието на вашиот миленик Стојче Стојковски? Дали ги оправдувате, дали ги поддржувате? Или пак контролата и моќта веќе ви немаат граници? Каде беше обштината во оваа ситуација? Драги наши сограѓани, овие го пробија дното. Ова не треба да биде сватено како политички пиар и ние се срамиме од оваа ситуација и од оваа пресконференција. Но сметаме дека овој тажен и нехуман пример мора да биде почеток за промената на законот за гробишта, со кој ќе се стави крај на самоволието и моќта на поединци. Ова мора да биде предмет со кој се занимаваат надлежните инспектори. Никој овде повеќе не е должен да го трпи самоволието на овие неколкумина во нашата општина. Благодарам.